Со тактичко-технички збор и презентација на делот во оружувањето и опремата на првата механизирана пешадиска бригада во касарната Јане Сандански во Штип свечено беше одбележено 18 август, денот на армијата на Република Македонија. Предходно во знак на почит на паднатите херои од народно-ослободителната борба и од конфликтот во 2001 година беше положено цвеќе на споменикот Македонија. На одбележувањето на 22-та годишнина од основањето на македонските армиски сили присуствува поголем број гости, поранешни воени лица, градоначалници од источниот регион и граѓани кои имаа можност да се запознаат со тактичката подготвеност на војниците и старешинскиот кадар. На воената свеченост, припадниците на бригадата ги поздрави нивниот старешина, подполковникот Стојан Четодоров, командант на 2-от механизиран пешадиски батальон. Со преземањето на најголемиот воен објект, касарната Илинден во Скопје, се отпочна со формирање на армија од регрутен состав, која во годините што следеа прерасна во целосно професионална армија, обучена